Osam srednjoškolci od Kolene Htenin od Štip vo Švajcarije učeja za diskriminacija. Reči si tri nedelji zajedno su ušte 40 vrsnici od pet učilišta vo Makedonija, bejavo studijska posete na Trogjer. Стекнав нови искуства во врска со дискриминацијата, во врска со стереотипи и предрасуди, затоа дека сите сме исти и дека треба да се почитуваме меѓусебно. Заедно бевме во работовниците со средношколци од Србија. Исподелувавме различни мислења околу стереотипите, заедно околу дискриминацијата како е во нивната земја. Посетата на учениците е во склоп на проектот Интеркултурна размена во организација на коалицијата на младински организации СЕГА. Пред се да се запознаат со една различна култура, како што се швейцарците и Швейцарија како земја која што е многу напредна и има што да понуди и е многу напредна во образованието, а за децата самите часови представуваат едно ново искуство за познавање кое што треба да го имплементираат во развојот, во нивниот развој како личности и како млади луѓе. Освен за продлабочување на знаењата околу дискриминацијата, средношколците време најдоа и за прошетка. Се запознавме и со знаменитостите во Швајцарија, значи преку викендите ние шетавме во другите градови, значи бевме во Цирих, во Луцерн, исто така ги посетивме и водопадите на Рајна како и Сантис. Стекнатите знаење и искуства средношколците денес ги презентираа пред своите соученици во училиштето.